Донирано противпожарно возило за општина Дебарца ќе биде дадено на користење на ентузијаст Дебарца. Независниот кандидат за градоначалник на Охрид, Гоце Цветковски, со визија за транспарентна општина, економски развиена, одржлив туризам, зачувување на статусот во УНЕСКО. Кандидатот за градоначалник на општина Дебарца од ВМРО-ДПМНЕ коалицијата, Златко Силјановски, Дебарца ја гледа како просперитетна општина со развиена инфраструктура, силна локална економија, автентична туристичка дестинација. Три години Младински центар Охрид, поддршка, програми, активности, иницијативи посветени на младите. Македонскиот репрезентативец Томислав Јагуриновски, нов ракометар на ГРК Охрид. Времето утре променливо облачно со повремени врнежи од дожд, температура во интервал од 8 до 16 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.